Ka kundërshtimet të forta mes pushtetit dhe opozitës për nevojën e vazhdimit të ligjit deri në vitin 2031. Ky ligj i miratuar fillimisht në 2011 është treguar i pamjaftueshëm dhe ka prodhuar ndërtime të reja pa leje dhe më shumë korrupsion, tha koordinatori i LSDM-s Oliver Spasovski. Факт е дека ако не се смени нешто друго во начинот на урбанистичкото планирање, во законот за градење и така натаму, ние ќе бидеме приморани повторно да се соочуваме со нови дивоградби во државата и ако погледнеме од моментот на престанувањето на рокот за пријавување 2011 година до денеска, повторно имаме илјадници дивоградби кои што се изградија на територијата на државата. Sipas Recep Ismailit nga Levica, ligji po shfrytëzohet prej 15 vitesh, pasi mjafton një deklaratë notariale që objekti është ndërtim pa leje nga viti 2011. Со ова законско решение, практично ние го правиме безсмислено кривичното дело bespravno градење. Мислам, зошто постои тако нешто? Дајте тоа да го укинеме и сите нека градат кај сакаат и потоа да ги легализираме. И сега приоритет на ЗЕЛ се дека треба да се продолжи законот за да се долегализираат нелегалните градби и да се изградат уште повеќе нелегални градби и тие да имаат можност пак да аплицираат и се разбира хотелот на Мјалков да може комплетно да се легализира. Pushteti thot se qëllimi është që qytetarët të mos mbeten me status të pazgjedhur dhe ligji nuk lejon ndërtime të reja pa leje. Theksohet qartë se zgjatja e afatit nuk krijon mundësi për paraqitjen e kërkesave të reja, pra nuk bëhet fjalë për kërkesa të reja, bëhet fjalë për kërkesa ekzistuese që janë parashtruar deri tani dhe këto kërkesa mund të procedohen edhe për 5 vite të tjera. Pra ka qëllim ekskluzivisht përfundimin e rasteve tashmë të nisura në përputhje me të njëjtin ligj. Malisha Stanković nga koalicioni qeverisës pranon se sistemi në këtë pjesë nuk funksionon. 15 години подоцна се уште имаме нерешени предмети, 15 години подоцна системот и понатаму не функционира. И повторно, јас се сложувам со колегите кои што го поднеле ова законско решение, ставени во еден правен вакуум, ние мораме да го продолжиме рокот. Јас ги разбирам колегите, јас ќе го поддржам законското решение од таа гледна точка. Меѓутоа, ние мораме да бидеме свесни дека системот во државата не функционира. Ky ligj u miratua për herë të parë në 2011 dhe me zgjatjen e afatit për 5 vite deri në 2031, ligji për legalizimin e ndërtimeve pa leje do të vlejë për 20 vite.